Прилепчанец од Владимир Апостоловски 4 години е во бизнисот со лепи бели пецива. Малата семејна фурна на неговиот дедо денеска е компанија која постојано расте. Апостоловски за својата фирма вели дека е успешна приказна во македонскиот бизнис. На почетокот произведување од една до две фурни, тоа се некаде од 200 до 250 лева. Етапно како што се движи работите, произведуваме сега моментално константно 4.500, а периодично ако има да речеме некои празници, достигнуваме и до 10-10.500. Овие бројки ќе ги немало ако Апостоловски не се запознал со проектот на УСАИД, швајцарската влада и Центарот за развој на предприемачи и менаџери на Македонија. Почнавме со еден работен на почетоко, сега имаме моментално 40, сме задоволни од самиот проект, од дружењето, од B2B средбите што се со УСАИД, да речем со швајцарска амбасада. Неговата компанија Стара фурна е дел од 18 фирми на кои овие организации им даваат помош од советодавна па се до инвестициска. Досега се направени инвестиции во 6 компании и во процедура и во теке наоѓање компанија во кои што ќе направат последната или последните две инвестиции. Компаниите кои се дел од овој проект имаа прилика да ги промовираат своите производи на мини саем, чија главна цел е меѓусебна размена на искуства и поттикнување на соработка. Very creative ideas. По самата обиколка што ја направив, нели, на самите штандови, видов многу интересни производи и верувам дека истите ќе имаат огромен успех. Растот на фурната на Апостоловски, но и на другите учесници на саемот, се должи на соработката со проектот на американската УСАИД и нејзините партнери. Неговиот фонд има вредност од преку 3 милиони долари, а 5-годишниот проект за поддршка на микро и мали бизници завршува кон крајот на годинава.